Вистина е дека миграцијскиот процес на релација село-град во 70-те и 80-те години од претходниот век ги испразни македонските села, како што беше и случајот со охридското село Речица. Наеднаш високите куќи со раскошни чардаци и сплет на придружни градби се испразнуја и добија едно ново обележување, наречено Катинар. Со оглед на фактот за блиска миграција, претежно во најблискиот град Охрид, жителите од Речица беа во можност да го посматраат руинирањето на родниот праг, што им падно како потешкотија од сликата што ја гледаат. Добар дел од нив се враќаа во некогашниот дом, ги симнуваа катинарите, ги отвараа прозорците, ги распространуваа дивтиците преку балконите поради можноста за проветрување, ама и ќе работеа нешто во облик на заштита на домовите од прокиснување или од појава на руинираност. Денес ретки се домовите на распаѓање. Или се санирани, или на местото од старите темели се возвишуваат нови модерни градби. Сето тоа е, помеѓу другото, како резултат на економската зацврстеност на жителите од Речица, ама и како резултат на блискоста на старата населба до градот. Сегашните обштествени движења исто така придонесува за забрзано враќање на реченци. Почетокот на изградба на две мали хидроцентрали по текот на Плачката река придонесува за засилено присуство на градежна механизација и работна сила, а со тоа и враќање на надеждите дека овој крај има иднина, и тоа најповеќе поради природниот благодет, кој го вметна поднебието во простор значаен за пошироката јавност и популација. Така веќе двете градилишта од двата простори за изградба, залбежувајќи дека населбата пати од недостиг на вода за пиење, донираат над 2000 метри доводен систем од Плачката каптажа до сред селото, каде овозможија приклучок на 40 корисници со вода за пиење. Селската чешма, доскорешен снабдител на вода, која често пресушуваше во летните и јесенските денови, сега ќе замине во историја, а единствената вредност ќе ја држи уште од времето на народно-ослободителната војна. Всушност, стореното добро секогаш не излегува на арно. Иако првиот изведувач кој ја посочил водата од Плачката река вдолж целата должина од Речанската котлина, го дозволил минимум на проток на вода поради еколошкиот обстој на течението, ама не дозволил доволен проток на вода за обстанок на валајците вдолж течението на реката. Така веќе уште од првата валајца по течението на реката ќе мора да се сели само во сеќувањето на жителите. Очигледно дека е прогласена како колатерална штета наспроти развојот на населбата. Ево како денес изгледа валајцата без една капка вода. Вториот изведувач како корисник на водена потенцијална енергија, жителите безмалку и не го чувствуваат како градител, со оглед на фактот дека работите ги изведува далеко над населбата, единствено што по природниот пат поминуваше тешка градежна механизација, која предизвика благо пропаѓање на патот на 3 до 4 места. Викаат, пропаѓањето може да се санира без побарување за повторно асфалтирање, а дека тоа ќе го сторат веднаш по завршување на изградбата. Со тоа всушност се зацврствува надеждите на реченци дека нивниот роден крај има иднина. Тие се надеваат дека наскоро ќе ги снема руинираните ѕидови, или ќе се сравнат со темелите целосно, или ќе бидат возобновени, или на нивното место ќе проникнат нови современи градби за престој.
Нанив останува да останат заедно, како и до сега, да разговараат за можностите за развој, да иритираат нови средби за разговор, како и да воспоставуваат идеи и можности за што позачестена посета народниот прак. Низ оваа животна филозофија вреди да ја спомнем и идејата за формирање на што поголем број на пчелни семејства за кои под небјето се покажа како извореден домаќин со својот раскош на зеленило и цветна вегетација. Како би се подредил едрваков редослед на идеи, во речица безмалку како правило се постави можноста за заеднички средби, најчесто изразени како народни собири. Секоја година на денот Светите Врачи, Козме и Дамјан, на 14. ноември, тие ќе дојдат пред храмот посветен на светителите, каде ќе формираат прилика за разговор и планирање на развојот не само на старите руинирани објекти, туку и за развојот на населбата во целина. Денот на Светите Врачи беше и причина за нашата посета, низ која го посветуваме и овој запис. Храмот посветен на светите Козме и Дамјан очигледно е дека ќе живее осамено со оглед на се уште проретчените жители во селото Речица, со исклучок на зачестените средби од црковниот одбор, кои помеѓу другото мораа да направат стратегија за обележување на денот со оглед на фактот за заштита од коронавирус. Тие се сложија да го организираат Народниот собор, водејќи при тоа сметка за општонародната заштита од денешната епидемиолошка напаст. Тоа значеше дека работите сепак ќе се одвиваат по теркот на традиционалните обележувања. Најпрво за денот на светителите, влезната врата од храмот ќе треба да ја отвори кумот, со што на символичен начин се појавува како послужител на светиите, ама и на сите верници кои во текот на денот ќе ја посетат црквата. Исто така, задача е на кумот да ја постави црковната маса пред храмот, подготвена за осветување на пченица, светиот леп и светата вода, како и да направи место за црковните подароци. Помеѓу првите посетители, кумот го очекува доаѓањето на свештеното лице, кој во веќе отворениот храм ќе треба да одржи празнична литургија. Се разбира, за целото време од литургијата, кумот и неговите најблиски се присутни во црквата, сметајќи и на врниците кои времено доаѓаат, се помолуваат пред иконата на светителите и заменуваат како би направиле простор за влез на ново дојдени верници. Еве моменти од слушувањето во храмот, како и духовниот обред од осветувањето на лебот и пченицата. Отцу и Сину, и Святому Духу, и ныне и присно во веки. Господи, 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 слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Амин. Откако светот застегнате, богуден живот Бога, богастовете Козмо и Дамјане, нам кои се научите чесно да го правиме се во што на светите. Ние дадовте радоста на лекувањето, оти се покажавте преславни лекари, на Богите пејќи му на Христа си свети безлебреници. Слава Отцу и Сину и Святому Духу,
i dni i prisno i vovek ime, kopa mi ti pebe, Bogo nevesto i majko na Hrista Boga, slavi ti go tvoje to neiskažljivo rađanje, so koje si izbavio od lagda na djavolo, i osekva peta vladić se Bogorodice, i verno ti vika me, pomiluj Gospodu tvo jedin svena, se peta ja. Slavu Otcu i Sinu i Svetom Duhu, nini prisku na me. Aleluja, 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 Svetom Bože Gospodu, Bogu Gospodu, slava Otcu i Sinu i Svetom Duhu. I nje i prisno i vo veki mi, kofa mi, praveći, čuda bez popite rizici napečite, blagodatni darovi, pokažavte ljubav česno kakogo, primite bogatstvo na nebesno, ja stavite slavno ta zemlja, zato mu prinesla na pesme, nas uzdate od nas i te, koji mi je darova blagodata i selenijata, slavu Otcu i Sinu i Svetom Duhu, nje i prisno i vo veki vjekov, amin. Bideći korobine izmeni od Boga mene, izmeniti od Boga, od grevot utvrdi mi go srcko blažena, su tvoji te majčinski molitvi te ja za te vikam, Bogorodice Marije, pomiluj go stadu to tvoje, su si go probobila, se najporočno. Pomilujte nas, naši Gospodi, Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas, amen. Dobro jutro za mnogodine, svetim Tvojim molitvi, i da za duhov nam radost, spasenje, Gospod, na podar i zdravi, život napredni i sve što ljubime, Gospoda, i daj. Sveg i sekulaš i u večni veku, amin. Na Gospoda, da se pomolimo, Gospodi, Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi ovo lep vino, to Tvoj svet duh, sveg i sekulaš i u večni veku, amin. Da se pomolimo, Gospoda, Gospodi, Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi moj lep ova vino, to tvoje pšenica, to tvoj svet duh, sveg i sekulaš i uveći krana. Gospod Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi hleb, pšenica, vino, i odnoži go, sveg i sekulaš i uveći krana. Bo slava i čest na svijetite bestrebrenici čudotvorci Kozman i Damjan. Ti je prinesla me, Gospodi, ova žrtva na nebesnu tvoj žetvenik. Slava na Otca i Sina i Svetio Duh, sega i sekogaš i vo večni veku, amin. Tvo slava i čest na sve dimite, prinosu me Gospodi, ova žrtva ne bez tvoje žrtve, slava na Otca, i Sina i Svetio Duh, sega i sekogaš i vo večni veku, amin. Tvo slava i čest na sve tvoje žrtve, Dimitrija, te prinosu me Gospodi, ova žrtva ne bez tvoje žrtve, slava na Otca, i Sina i Svetio Duh, sega i sekogaš i vo večni veku, amin. Tvo slava i čest. Святі мученіці же добре страдавче словаше і венчаше се, молите свяко Господу, помилувати се душа наші, і саєліко дєва їм не в очреві, і роди сина Емануїла, Бога же і чоловіка, востокі ім'я Його, величающе дєва облажає, Bogati odmišaša i zalkaša, ziskajuše še Gospoda, ne lišasja, sjaka go blaga. Hristos poznanski, Hristos poznanski, iki vide, Hristos poznanski, iki vide. Pomiluj me Bože, spasvada, gola milost i se molime, čuj ne i pomiluj. Ušte se molime, za milost, život, mir, zdravlje i spasenje na Božde, čite? Damjan? Dimitar? Dimitar, Kalina, Sonja, Bisera, Maja, Hire, Silvana, Dragice, Ljubčo, Cite, prijatelji, rodini. Da, bravo. Da. Spasi Gospodi ljudi tvoja i blagoslovi dostojanije tvoje. Pobjedi se k pravoslavnom hristijanom naši, nas oprotivnija darujaj. I tvoje sohranjajaj, tjesom tvojim žiteljstvom. Spasi Gospodi ljudi tvoja i blagoslovi dostojanije tvoje. Pobjedi se k pravoslavnom hristijanom našim, nas oprotivnija darujaj. I tvoje sohranjajaj, krestom tvojim žiteljstvom. Pomolite nas naše Gospodi,
И се Христе Боже, Господ, да самим за много години. Да помогне, радостни, весели, Господ, здравие, живот, напредие, година по радостни, по весели. И се ще лошо, Господ, на си. Да ни дай слово, да ни дай помој да си. Низ времето, додека се испразнуваше на фората и Светата вода, кумовите континуирано пречекуваа верници како гости. Ги посети и градоначалникот на Охрид, Кирил Пецаков, кој направи запали свеќа за здравје пред храмот, а потоа успеа да поразговара со членовите на црковниот одбор, како и членовите од местната заедница на селото. Нешто подоцна, дури и ќе нарача песна кај музичкиот бенд предводен од Спасен Силјановски, ама и ќе заигра. Се разбира, тоа ќе се случи веднаш по завршувањето на така нареченото наддавање, кога црковниот одбор ќе настоива да ги монетизира црковните подароци, зашто само на таков начин ќе му бидат во корист на храмот, кој ќе си дозволи потрошувачка на средства за одржување и возобновување на духовниот комплекс. Крпи кунски бобони, 100 денари. За жените, ајде, набришите му кои. 100 денари. Чорапчина за едно момиче има 100 денари. 150 денари. Кутија и чорап и мачки колачи 50 денари. 100. 150. 200. 300. 300. Ај, дај, дај. 300. Дай му до 3 квадрите. Колачи, чорапи, башки, 100 денари. 150. 150. 150 заедно. Во меѓувреме, низ напливот на ново дојдени верници, кумовите испорачуваат ручек за секој присутен, се разбира во облик на ланч пакет со оглед на почитувањето на мерките против пандемијата COVID. Пакетот не само што ја поседуваше основата од ручекот, туку во комплетот можете да се сретне десерт во облик на овошје, како и лименка освежителен пијалок. Мал број од посетителите го користеа ручекот јавно, туку се засолнуваа за црквата на места за седење, влегуваа во автомобилите кои успеале да се приближат до храмот, ама имаше и случаеви кога врениците си го чуваа ручекот за да се го користат дома. За секој случај, оваа година, големата црковна трпезарија остана празна. Традиција е нареченци забавниот дел од народниот собор да го отвори кумот кој предводен со црковниот бајрак ќе започне играт. Во меѓувреме ќе го заменат бајракот со кумот за идната година, а нема да се случи забрана за водење на колото и за други верници, ниту за познати личности од обстрадениот живот, како и за познати домаќини од селото или од околните населби. Ние за крај од оваа веселба и бесконечна средба ќе го представиме и орото на Буциновата гајда во изведба на младиот охридски гајдаџија Бобан Димовски, а на сите верници и жители на селото Речица им посакуваме добро здравје и во следната година
на овој ден да ги има во поголем број. Често задоволство, што оваа година светот опуство кај нашето семејство, односно кум е мојот син Дамјан, кој воедно е славеник на името во чест на светите Кузман и Дамјан. Голема благодарност до сите вас присутни што направивте да бидеме побројни, да бидеме духовно побогати и да негуваме нашата вера и традиција која ни дава сила во овие тешки времиња. Сакам да ви посакам многу здравје, долг живот, берегет, нека не за многу години, нешто е празник, заедно што ќе имаме и славим. Бајте пријатен празничен ден и добро господожение, за кејте се погрижи господин Силјановски, со неговиот бенд Престиж. Голем поздрав и посебна благодарност сакам да упатам до нашиот нов градоначелник, господин Турил Пецаков, кој ни направи огромна чест со неговото присуство денес, овде, и да му посакаме пред се добро здравје и многу успех во неговиот мандат. Благодарам. Честитаме кумството и секако именденот. Специјално за малиот кум Дамјан вика: Кога ке те жениме, тебе чедо Дамјане, кога ке те жениме, тебе чедо Дамјане, татко ке ти направи свадба да се памети, татко ке ти направи свадба да се памети, целата румениска земја ке ја покарам, целата румениска земја турто солуа, коси јасне боени, бракја се македонци, коси јасне боени, бракја се македонци, здравје Боже Дамјане,
ti ti zdrav da porasneš, vole mi junakovita, gordo će do tatkova, na majka ti liće, na tatkoju lag golem da stane, ti sine, trafi gor Makedones, na majka ti liće, na dedoju lag golem da stane, ti sine, trafi gor Makedones. Ajde, Damjanče! Se što tato svećaril za tebe ke potroši, se što deto svećaril za tebe ke potroši, mnogo vino rakija, darovi i muzika, mnogo vino rakija, darovi i muzika, zurli će do tapari, kavali gajdaži, zurli će do tapari, kavali gajdaži. Da se znaje Damjane, koga ke te ženile, da se znaje Damjane, koga ke te ženile. Zdrave Bože Damjane, živ i zdrav da porasneš, kolem junakomita, gordo se do tatkova, na majka ti liće, na tatko junak gole, da staneš. Sine, trafi gor Makedones, na majka ti liće, na tatko junak golem da stane, ti sine, trafi gor Makedones. Ajde, Damjanče, ajde, reći se veselo. Sva naša
slaten, volem rano, ti si paten, ej more, kume dre, ke se to ti iz gore. Da li son soru vam rađa ili je na
mili bratja, jaz da si prilegna, barem maso, ušte edrač, jaz da ja pregrnam. Odi berem pozdrav specijalno od rodonačalnik od Kiril Pecakov do site gosti. Si vojno vija čestita slavata. More se iskači na Osogovo, otam se gleda Pirinsko pole, Pirinsko pole, ti Pirinsko pole, pa silno provikna na Pirin planina. Ej Pirine, makedonski lisi, a žida se znaje, dušman da zatraje. Ej Pirine, makedonski lisi, a žida se znaje, dušman da zatraje. Na kožu planina, otam se gleda Solunsko pole, Solunsko pole i Soluna grada, i silno probikna na Soluna grada. E Solune, makedonski lisi, kaži da se znaje, dušman da zatraje. E Solune, makedonski lisi, kaži da se znaje, dušman da zatraje. Na Šar planina, otam se gleda Vardar makedonski, Vardar makedonski i Makedonija, i silno provikna na Makedonija. Ej Solune, makedonski lisi, kaži da se znaje, dušman da zatraje. E Solune, makedonski lisi, kaži da se znaje, dušman da zatraje. Odi mi za Čiko Mitre, do majkine, dobri gosti ti dojda. Ajde vidime! Porodila,
dobila maško dete. Jeba! Samo si se domahine objagralo. Jade i pije, domagine, denese, jade i pije. Aj, denese, slava pravi. Aj, denese, slava pravi. Pokusimo se ljubevne, ušte mi radi ogan bori, kaži dušo što mi stvori, da se vrati vreme to. Ušte mi radi ogan bori, kaži dušo što mi stvori, da se vrati vreme to. Sega nosiš, tvoj ti ljubi medni usni. Ovo je život, život ne, što te nema pokraj mene, a da se vrati vreme to. Ovo je život, život ne, što te nema pokraj mene, a da se vrati vreme to. Thank you.
почитувани. Ова пригода сакам да му честитам кумството на моите вдучи Дамјан Истески, да му посакам добро здравје, лична среќа, годе да расти и пак да види кум. Истовремено сакам да го најавам новиот кум за година, господинот Никола Славески, кој што во моментов не е тука, отсутен е. Меѓутоа тука се неговите родители Благоја и Марина Славески, што во негово отсутство, негово приватноството. Музика, замала со песната Мера кима кум да бидам. Да му го честитаме кумството веќе сега, стариот кум и новото кумство на новите кумови. И благодарам, здрави, живи, весени, до година повторно ги сеќаваме, по истиот состав и повеќе. Благодарам. За многу години уште една честито новото кумство на новите кумови. Ајде, пожелбаме да кимам бабо кум да бидам. Добре дојде, Венчо!
te, što se sluša na daleku, što pesna mirna ne da gliska, svarba naša te vesela. Slava naša, ke vesela. Ej, more, kome slate, kome varano, ti si pate. Ej, more, kome vare, ke se toti iz gore. Ej, more, kome slate, kome varano, se to ti iz gore. Ajde, kume! Opa! Iz gore, bravo, kome, sa sve kada je